Денеска кај мене на прием е кикбокс мајсторот и тренер во кикбокс клубот Тим Зоран, господинот Зоран Спасов, кој целиот свој живот вложува максимални напори за популаризација и афирмација на кикбоксот, но и на создавање на млади спортисти од делот областа на кикбоксот, кои што ќе ја презентираат и афирмираат и Струмица на државно, секако и на меѓународно ниво. Морам да кажам дека и јас, а и сите струмичани сме особено горди на континуираните успеси кои што ги постигаат клубот на Тим Зоран. Она што вреди да се каже е дека покрај многобројните успеси како натпреварувач, Спасов деновиве се врати од Лисабон, главниот град на Португалија, каде што му беше врачено признание за мајстор, џит кундо мајстор на годината за 2017 година и влезе во куќата на славните на светско ниво. Она што за крај сакам да го кажам е искрено и од срце да му честитам на Спасов и да му посакам и понатамошни успеси во неговата богата и спортска кариера. Па, како најпрво да се заблагодарам за приема на градоначалникот и една голема благодарност до градоначалникот и до општина Струмица, кој секогаш не прати во нашите успеси, односно секогаш е со нас спортистите, ни овозможува со помош на финансиски средства да успеваме да одиме напред, односно да освојуваме повеќе натпревари, да учествуваме на повеќе натпревари, да освојуваме повеќе медали. Голема благодарност уште еднаш до нив, бидејќи без помошта на градоначалникот и општина Струмица, ние клубовите, повеќе од нив може и да кажем на некој начин и да се затворат, да не постојат, но со помошта што ни ја пружат од општина Струмица, заедно со градоначалникот, ние успеваме да стигнеме на секое место каде што треба, на секој натпревар да учествуваме. Еве сега и на оваа светска гала, односно Куќа на славните на интернационално ниво, односно светско ниво, каде што учествува некаде околу 103 мајстори од поканени 125 мајстори од целиот свет, каде што тука се доделаа повеќе видови на награди, а јас на огромна благодарност на сите, значи не е само моја заслуга, него со мојот труд и со работата со клубот Тим Зоран од Струмица, успеевме да добијам признање мајстор на годината за 2017 година, каде што тоа е една голема титула која ќе ми даде уште повеќе да продолжам понатаму да работам уште повеќе, една инспирација за да можам да освојам уште такви титули, каде што со тоа ќе го презентирам клубот Струмица, односно клубот Тим Зоран од Струмица, да ја презентирам нашата општина Струмица и исто така да ја презентирам државата наша Македонија.